Во општина Карбинци, сезонова ниви и куќи се купуваат и продаваат како никогаш досега, иако цените во однос на минатите години значително се поголеми и интересот не престанува. Во изминатава година, година и пол, да речеме, се интензивираат овие купопродажби. Во селата Таринци, Карбинци, Радање пред се, се продаваат со поголем интензитет вакви имоти. Освен куќи во општината, купувачи постојано има и за ниви. А од друга страна, покрај имотите и куќите кои што се продаваат и купуваат во општина Карбинци, значителен е зголемениот број и на земјишта кои што се предмет на отуѓување и на продажба во општина Карбинци, така да во деловите кај Балванско поле, Таринско поле, Карбинско, исто така значително е зголемен бројот на купопродажби во делот на земјоделско, но и градежно земјиште кое што од приватни сопственици се купува или продава од страна на тие жители или сопственици од територија на општина Карбинци. Дали ова значи дека миграцијата е намалена? Тоа што е позитивно за нас, нормално, е дека се зголемува, односно се намалува бројот на иселување со сето ова, миграцијата станува помала и нормално даноците кои што ги имаме како прилив на средства во општина Карбинци се зголемуваат и по тој основ. Просечно, постарите куќи во Карбинци се продаваат по цена од 12 до 15 илјади евра, додека нивите по половина до 3 евра за квадрат.